Почитувани, моето име е Емилија Костовска и родена сум со дилатациона кардиомиопатија со која се борам веќе 38 години. Досега имам направено 5 операции на срце, за кои храбро ги прифаќав и со огромна надеж дека состојбата ќе се подобри по секоја од нив. Јас сум одлучна да ја победам оваа болест. Но вистината е дека единствениот начин да ја победам и да продолжам понатаму со мојот живот е со помош на трансплантација на срце. Јас и многумина млади луѓе како мене го живееме нашиот втор живот како кандидати за трансплантација на срце. Затоа да бидеме заедно храбри, да подариме живот, да подариме орган, да подариме љубов. И тој ден, кога добив мојот подарок, благодарение на хуманото семејство кое дозволи да се донираат органите од нивни близок човек. Како доктор апелирам до сите вас да ја подигнеме свеста за хуманоста и важноста на органодарителството. Затоа живеј го животот, а потоа подари го онему каде што е потребно, онему каде што некој друг чека рака за помош, за подобро утро, за втора шанса за живот. Подари љубов, подари орган. Поддршка за Сдруженијето Храбро срце. Нашата телевизија ја поддржува и вашата кампања, нели, на Сдруженијето Храбро срце за органодарителство. Сега разговараме со вас, Ирена Ралева Најдевска, преку онлайн врска, бидејќи нели вие сте во Охрид, ние сме во Тетово. Најпрво добродојдовте во емисијата Нега и здравје. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Така. Најпрво да објасниме дека ова е втор дел од вашата кампања. Како ќе тече оваа кампања и кој ќе биде главниот фокус во неа? Значи, како што добро кажавте, пред неколку дена, поточно на 22.2.2021 година, започнавме со кампањата, односно со вториот дел на кампањата. Во овој дел се вклучија многу истакнати медицински лица, јавни личности, представници и поддржувачи од други сродни здруженија, како и нашите пациенти со ЕЛВАД и пациенти веќе трансплантирани и селеници наши. А имаме и кои претходно биле нели ЕЛВАД пациенти, па добиле срце, но и странци, односно странски пациенти кои се веќе трансплантирани. Нема да откривам многу, но имаме доста поддржувачи од Русија, од Германија, од Америка, од Англија, од Шведска, од Канада, од Шпанија, па дури и така натаму, меѓутоа тоа нема да го откриеме, ќе следи за понатаму. Ја користам оваа прилика пред се да ви се заблагодарам од свое име, а потоа и од името на сите наши учесници, што по втор пат како телевизија се одзвавте на нашето барање за бесплатно емитување и на вториот дел на нашата кампања. Инаку, важно е да споменеме дека имаме промени во раководството на Сдруженијето и откако ќе се решат тие формално правни обврски, во врска со ова прашање продолжуваме со интензивни средби со институциите, што значи дека паралелно со вториот дел од кампањата ние продолжуваме со состаноци, затоа што имаме уште многу работа, како со фондот, со Министерството, со Националниот координатор за трансплантација, доктор Маја Мојсова, со клиниките кои што се занимаваат со оваа проблематика и така натаму. Не очекуваат состаноци во фондот во врска со нашите здравствени пакети што ги поднесовме, затоа што првиот пакет е одобрен долго време и е објавен во службен весник, но се уште не е почнато да се применува тоа на терен. Односно, немаме амбуланта посебно одредена за овие пациенти и има низа недоречености. Тука мора да споменам, затоа што нашите барања беа за бесплатни контроли и преврски, но од неофицијални информации дознаваме дека ќе треба пациентите да плаќаат 10% партиципација. Па сега пред една недела имавме состанок со министерот Венко Филипче и тој е информиран со ова и рече дека ќе провери, цитирам, ќе гледаме да завршиме, во смисла да бидат ослободени, затоа што нашите барања се да биде тоа бесплатно, по примерот на, например, ретките болести, пациентите со малегни болести и така натаму. Потоа и со така очекуваме со фондот следни средби. Зошто? Затоа што треба да се дискутира за вториот и за третиот пакет, кој третиот пакет е најважен и најскап. Тоа е замената на батериите на секои 3 години. Тоа е многу големо прашање кое треба да се реши што е можно побрзо, а исто и за вториот пакет кога се вклучени лентите за ИНР апаратите, например, сега предвидена стигна пратка од Германија, лично нашата.
Значи, овде ги има, дека ги нема една само компанија ги носи, но е многу поскапи. А зошто тоа да е така, кога може да бидат терет на државата? Исто така, кога сме кај фондот, мора да споменам дека уште лани внесовме барање за увоз на лекови кои што не се регистрирани во Македонија, а нашите пациенти ги имаат во терапија. До ден денес немаме одговор на тоа прашање, па затоа во следниот период треба да работиме и на тој план. Тоа е во врска со Фондот за здравство. Следна наша активна следва, што ни предстои е со клиниките, кои се занимаваат со оваа проблематика, во врска со начинот нели на работа, како ќе биде што, тоа не зборуваме затоа што не сме за тоа. Како и да е, нас ни престојат многу работи што треба допрва да се реализираат. Кога сме кај националниот координатор за трансплантација доктор Маја Мојсова, ни престои состанок, се очекува во врска со правата за пациентите, затоа што пациентите се на листата за трансплантација, меѓутоа не се информирани, не се доволно информирани на што треба да внимаваат во моментот кога ќе има повик од нив, дека не треба да се настинати во тој период, доколку имаат некој здравствен проблем или расипани здаби да си ги следат тие проблеми претходно, немаме воопшто едукативни нити материјали и постановци. И така што тоа ќе биде нашата следна активност и во врска со ХЛА испитувањата, бидејќи тие се прават на секои 4 месеци, а ќе се испитуваат, а не еднаш годишно. Најавив јас во вашата емисија лани на 28 пациентите на ХЛА испитувања, откогаш немаат направено нови испитувања на антитела. Значи, овие состаноци се многу важни за нас, зошто? Поради подобра соработка и реализација на успешни трансплантации, особено кога зборуваме за трансплантација кај лица кои претходно носат пумпа. Тие успешни трансплантации се успех за целиот здравствен систем, така што ние сме отворени како здружение за соработка во врска со подобри услови на пациентите од една страна и што е можно поголема успешност од страна на целиот здравствен систем. Затоа што ние еднаш покажавме и докажавме дека имаме врвни кардиохирурзи во Македонија, не потценувајќи никого, и докажавме дека со заеднички сили и знаење е можно да се направи трансплантација, меѓутоа треба сега да одговориме на следниот предизвик, а тоа е трансплантација на лица кои претходно носат механичка циркулаторна потпора. Тоа е многу важно, затоа што е првенче, да речем на некој начин, треба да се направи, а бројот на ваквите пациенти од ден на ден се зголемува. Како податок можам да кажам дека имаме нов млад пациент од Кочани, мислам дека беше 30 годишен пациент, со пумпа. Знаете за предходните 25 години, 28, 32, 36 и така натаму, зборуваме за многу млади луѓе за кои нормално треба да водиме грижа како општество. Не знаеме кој следен ќе се најде на нивно место и затоа е од општествена важност да сите придонесеме колку што можеме. Од една страна ние како невладини здруженија, а од друга страна институциите, меѓутоа со заедничка соработка да имаме една успешна приказна за сите нас како општество. Така, колку се активни сите членови, колку им е потребна оваа борба заедничка која што ја водите? Тука мора да споменам дека на листата за трансплантација има околу, сега јас не знам, тоа со закон е забрането, ниту да се споменуваат имиња и слично, има 30-тина, околу 30-тина пациенти, но од нив 15 се со механичка потпора. Другите 15 немаат никаква потпора, тоа стручните лица ќе кажат дали не биле кандидати, не можеле да добијат пумпа, но се на листата за трансплантација. Во нашето здружение имаме само еден пациент кој нема механичка потпора, а сите други членови се пациенти со веќе вградена пумпа на срцето како мозотрансплантација или евентуално експлантирање без трансплантација, а тоа значи, дај Боже, управување на срценото, иако во светот тоа е многу малку. Така. Сега во време на пандемија, повторно ова прашање е секако актуелно, како се, дали се добро сите членови со здравието, како се снаоѓаат?
Па, како и сите останати што се засегнати, во смисла кои што се ранлива категорија, внимаваат каде излегуваат, колку се дружат, да речем на некој начин, внимаваат колку што може да се внимава, но имаме и пациенти со пумпи кои за среќа го заболеа, но излегува како победници. Еден од тие е и мојот сопруг. Инаку сме постојано во комуникација со други сродни издруженија кои исто така се засегнати од оваа проблематика. Да, ние сме сконцентрирани на трансплантација и кампања за срце, но не се пресадува само срце. Тука се најдоа многу други издруженија кои пројавуваат интерес да заеднички настапиме во смисла за законски измени, за подобрување на општо животот на овие пациенти, не само што чекаат срце, благодарност на најавите од страна на координаторот што кажа дека нели се проширува можноста и дејноста кај нас да се трансплантира сега и црн дроб, но се надеваме на соработка со националниот координатор, затоа што најавија и тоа е особено важно и одлично, значи браво за тоа што се проширува дејноста, значи имаме начин како тоа да се изведе и кај нас. Се радуваме сите што се проширува дејноста за трансплантација не само на срце и бубрези, туку и на црн дроб како што е најавено, и се надеваме дека наследните состаноци кои ќе ги имаме со неа треба да се ажурира таа листа национална за чекање и нормално да се направат овие ХЛА антитела. И за крај една порака до сите граѓани. Една порака до сите граѓани би била следна: доколку некогаш се најдете во ситуација да бидете прашани дали треба да ги донирате органите од вашите блиски, за кои нема назад, ве молам, бидете хумани, дозволете вашиот близок да продолжи да живее, затоа што од еден кадаверичен донор може да се спасат до 8 човечки животи. А да не заборавиме дека на тие листи најмладиот пациент има само 13 години. Ви благодарам многу на учеството. Ви благодарам и вас за поканата. Ако ще еднаш да подсетиме, нели дека нашата телевизија учествува во оваа кампања, бесплатно се емитуваат спотовите на нашата телевизија. Јас сум доктор Ацо Велјановски, специјалист, анестезиолог, реаниматор. Во мојата досегашна професионална кариера јас сум спасил многу човечки животи. Дарувањето на орган е најхуманиот чин што човек може да го направи. Кога еден живот згаснува, може уште неколку други да се спасат и продолжат да живеат. Додека се здрав, не размислуваш за болести. Но животот има непредвидлив тек. А од друга страна има толку луѓе кои чекаат за орган за трансплантација како единствена шанса да продолжат да живеат. Не можеш да ја надоместиш загубата на твојот близок, но ја имаш моќта да донесеш хумана одлука, да ги донираш органите за да спасиш нечиј живот. Сега и вие ја имате таа шанса да спасите човечки живот, согласувајќи се да срцето на вашиот близок чука во градите на друг млад човек. Подари љубов, подари орган. Помогнем на луѓето кои чекаат втора шанса за живот. Поддршка за Сдруженијето Храбро срце. Добар ден на сите, јас сум доктор Митов. Дарувањето органи можеби не е само израз на хуманост, туку и врвниот чин на изразување на љубов едни кон други, и дури со последниот здив верувам дека некогаш можеме многу да направиме, а има ли повеќе од тоа отколку да спасиме нечиј живот. Додека си здрав, не размислуваш за болести и не сваќаш дека животот е толку непредвидлив. Денес си тука, но утре те нема. Од друга страна има толку млади луѓе кои чекаат орган за трансплантација како единствена шанса да продолжат да живеат. Не можеш да промениш ништо, ниту да ја надоместиш загубата за ближниот свој, но ја имаш моќта некому да продолжи живот. Од другата страна на завесата има луѓе кои што чекаат за трансплантација на орган за да може да го продолжат својот живот. И знам дека не можеме ничија загуба да не наместиме на ниеден близок, но знам дека можеме да помогнеме затоа што ќе одлучиме да ги донираме нашите органи и да му подариме некому втора шанса. Подари љубов, подари орган. Ја изразува мојата поддршка за Сдруженијето Храбро срце.
и за нивната кампања за органодарителство.